Цивил Медија. Спомнавте дека ќе поднесете кривична пријава против техничкиот министер Наке Чулев. Па би сакале да знаеме до каде е таа постапка. Така, и јас тоа што го најавив, тоа и го направив во јавноста, пред се заради тоа што навистина сметав и сѐ уште сметам дека во тие постапки постоеле елементи на кривично дело со кое се загрозила сигурноста на државата, меѓутоа и дефункционалност на министерството се сторило. Во јавноста изминатиов период не коментирав ништо што не е поврзано со оваа вонредна состојба, затоа што сметав дека навистина не е време да го коментираме тоа, иако во министерството постојат процеси за кои што можеби јас лично не се согласувам, но сепак ќе речам, тоа ќе почека. Кривичната пријава е поднесена до Основното јавно обвинителство, Основното јавно обвинителство превзема мерки, со допис се обрати до министерството, побара дополнителни информации, односно доставување на докази, кои јас ги истакнав во кривичната пријава, односно обвинителството постапува по таа кривична пријава и одговорот од моја страна до нив веќе е доставен. Ви благодарам. Благодарам и на вас. Цивил Медија.